Причината е жалбата на јавното обвинителство кон решението за да се издвои психијатриското вештачење како доказ беше усвоено од страна на апелациониот суд и апелациониот суд го врати предметот на повторно одлучување со напатствие судот да утврди дали вештаците во моментот кога вршеле вештачење врз обвинителот Љупчо Стојановски имале лиценци, односно дали нивните лиценци биле продолжени или станува збор за нови лиценци кои што биле издадени значи по нивниот истек.